Од Биелина во Република Српска, за Дневникот на Ирис телевизија, Трајан Ристовски. Проектот е поддржан од ГИС, отворен регионален фонд за модернизација на општинските услуги, а имплементиран од НАЛАС. Трајан Ристовски, Сител телевизија, Белград. Трајан Ристовски, Велика Кладуша, Босна и Херцеговина, Сител телевизија. Трајан Ристовски, Бања Ковилича, Србија, Ирис телевизија. Обуките во голема мера ќе им ја олеснат работата на општинарите и јавните комунални претпријатија, пред се при апликација и реализација на проекти финансирани од европските донаторски фондови. Трајан Ристовски, Сител телевизија, Сараево. Имплементацијата на модулот носи финансиски бенефит за општините, но и значи подобрување на животната средина. Трајан Ристовски, Сител телевизија, Дубровник. Трајан Ристовски, Ирис телевизија, Призрен. Двете партнерски организации имплементатори се состанаа во Неум за да ги финализираат активностите од проектот Управување со цврст отпад во прекограничните и руралните области во регионот на Југоисточна Европа. Трајан Ристовски, Сител телевизија, Неум. Од меѓународната конференција во Приштина за Сител телевизија, Трајан Ристовски. Од Националната конференција за Македонија на Скопски саем за Ирис телевизија, Трајан Ристовски. Од Националната конференција за Босна и Херцеговина од Неум за Сител телевизија, Трајан Ристовски. Од Белград за Сител телевизија, Трајан Ристовски. Од регионалната конференција посветена на намалување на загубите на вода во водоводните системи за Ирис телевизија од Виена, Трајан Ристовски. Од меѓународната конференција во Виена, посветена на управувањето со водоснабдувањето и отпадните води, Трајан Ристовски, Виена, Австрија, Сител телевизија. Од Трилатералната министерска конференција во Вишеград, Босна и Херцеговина, за Сител телевизија, Трајан Ристовски. Од Струга за Ирис телевизија, Трајан Ристовски.